Значењето на локалните и регионалните медиуми е преголемо и треба да се поддржат да го надминат периодот на криза што трае речиси три години, порачуваат од Агенцијата за аудиовизуелни медиумски услуги. Оттаму додаваат дека владата треба да ги разгледа сите можности за поддршка, вклучувајќи го и формирањето на Фондот за медиуми за продукција на содржини од јавен интерес. Значењето на локалните медиуми за локалните заедници е огромно и се многу тешко финансиски погодени не само од ковид пандемијата последните години, туку и од економската криза, која што се надоврза со енергетска криза и војната во Украина. И сметаме дека треба да се изнајдат можности да се помогне на локалните медиуми. Ние како агенција ги ослободивме од 50% од надоместокот. Тоа беше максималната сума која што можеме да ја дадеме за оваа година, бидејќи во спротивно при поголема помош би се довело во прашање функционирањето на самата агенција. Агенцијата претходно ги ослободи радиодифузерите од 50% од висината на годинешната концесија, а сега медиумите бараат да се ослободи и од останатите 50% поради лошата економска состојба. И сакам да нагласам дека во периодот кога се носеше финансискиот план на агенцијата и кога се донесе одлуката да се ослободат 50% од надоместокот, имавме активна комуникација со владата дека остатокот од средствата ќе бидат ослободени од страна на владата. Имаше позитивни сигнали, но заради целата ситуација и криза која што настана во овој период, таа комуникација со владата е намалена, но се надевам дека со активностите кои што ги преземаат локалните радиодифузери ќе се изнајде решение со владата да им се помогне финансиски, се со цел да опстанат во овие тешки и турбулентни времиња. Револтирани од досегашното игнорирање на барањата кои што ги доставија до владата, локалните и регионалните медиуми, членки на Здружението Медиум Објектив, штрајкуваат повеќе од 10 дена. Нивниот штрајк се одвива со прекин на програмата во времетраење од 5 минути на секој час.